Општина Кочани почна постапка за поставување фотоволтаични системи за производство на електрична енергија на три јавни објекти, а за што ќе инвестира близу 12 милиони денари. Средствата се обезбедени во соработка со Центарот за развој на Источнопланскиот регион во рамки на програмата за рамномерен регионален развој за 2023 година на Бирото за регионален развој, а со инвестицијата ќе се влијае врз намалувањето на трошоците во работењето при искористувањето на обновлив извор на енергија. Со проектот се предвидува да се постават фотоволтаични системи на филтар станицата за вода со инсталирана моќност од 80 киловати, потоа на средното училиште Гошо Викентиев со 25 киловати и на основното училиште Никола Карев со 40 киловати. Општина Кочани ќе учествува во реализација на проектот со кофинансирање во вредност од 5% од вкупната вредност, истакна Елена Димитровска, раководителка на секторот за локален економски развој на Општина Кочани. Според техничката спецификација, во проектот предвидено е најголем дел од средствата, односно над 8,3 милиони денари, да се инвестираат за фотоволтаичната централа на филтар станицата, над 2,1 милион денари се наменети за основното училиште Никола Карев, а останатите средства се за средното техничко училиште. По согласноста за кофинансирање што советниците ја дадоа на седницата на Советот на општината, наскоро се очекува да биде објавен повик за избор на изведувач, а проектот ќе се реализира во текот на пролетта.